Со претставата „Секс и лаги“, Театар Куманово официјално го затвори 25-тото издание на Меѓународниот театарски фестивал „Денови на комедија“. Долгиот аплауз и овациите од преполната сала се потврда дека Кумановскиот театар и годинава ги оправда очекувањата кои секогаш се најголеми од домаќинот на фестивалот. Актерот Никица Јанковски не го криеше задоволството од премиерната изведба и реакциите на публиката. Заврши фестивалот, затворивме со наша претстава „Секс и лаги“. Јас се радувам дека направивме добра претстава, а тоа Кумановци како доктори на хуморот, слободно ќе кажам, тоа го потврдија. Јас сум радосен затоа што сум од Куманово, затоа што Кумановци имаат навистина еден многу специфичен хумор и го препознаваат вистинскиот хумор. Актерката Александра Михајловска вели дека е задоволна од изведбата, а целата претстава била подготвувана со многу љубов. Работевме со љубов, беше многу весел, лесен процес, да кажам, се забавувавме и мислам дека, искрено мислам дека одлично поминавме и се надевам дека ќе трае долго претставата на репертоарот. Распродадена е репризата за утре и веќе имаме договорено едно гостување во Гевгелија во ноември и се надевам дека тоа ќе биде така почеток на многу, многу играња и на многу гостувања на оваа претстава. Задоволен од реакциите на премиерата и директорот на Центарот за култура „Трајко Прокопиев“ Сашо Тодоровски, кој истакна дека годинава фестивалот го посетиле над 6000 луѓе. Вечерва со кумановската претстава заврши 25-тото јубилејно издание на фестивалот „Денови на комедија“. Како институција, навистина сме задоволни, како и секоја година, исто така и оваа година имаше огромен интерес за фестивалот, публиката беше присутна на сите претстави. Па во бројки, доколку одиме, имаше преку 6000 посетители на „Денови на комедија“, навистина тоа е огромен број за Куманово, тоа покажува дека Куманово сака театар, дека овој фестивал треба да живее, треба да биде понатаму белег и столп на овој град од културен аспект. Годинава ќе бидат доделени и награди во неколку категории. Инаку на фестивалот беа изведени 12 претстави и една стендап комедија на театри од земјава, но и од соседството. Ти не си негова жена. А ти знаеш ли?